Во соработка со локалната самоуправа и Министерството за образование на Република Македонија во месец декември 2013 година започнаа со замената на кровната конструкција во кочанското училиште. Тендерот за градење го доби фирмата Алдинг Инженеринг од Скопје, а моментално изведувач е Актива од Штип. Замената на кровната конструкција веќе е при крај и до март се очекува да биде завршена првата фаза од овој проект. По завршувањето на градежните работи на покривната површина и поткровјето, ќе се започне со замена на старата дограма, старите прозори. Тоа е втората фаза, инвестиција која што е тешка 2 милиони 415 милиони денари, и третата фаза е термофасада, односно енергетски ефикасна фасада. Тоа е последната завршна фаза со која што училиштето ќе добие нов лик. Инвестиција тешка 4 милиони 770 илјади денари. Градоначалникот Димитровски го посети Средното општинско училиште Љупчо Сантов, за да види до каде се активностите околу овој значаен проект на општината и Министерството за образование. Ова е еден заеднички проект помеѓу општината и Владата на Република Македонија, односно Министерството за образование. Тој проект во гимназијата трае подолго време, се заменија сите патоси, се направија интервенции во санитарните јазли, санитарните чворови. Сега е последната интервенција на кровот и, како што имаме информации неофицијални, а сакаме тоа да го потврдиме на лице место, дека проектот е во завршна фаза и за мошне краток период ќе биде завршено. Целиот проект чини вкупно 220 илјади евра, а се очекува да биде завршен на крајот на учебната година.